Најмладиот ракометен клуб во Македонија, битолски Еурофарм Работник, утре вечер ја стартува својата прва европска авантура. Фармацевтите во Челинџ купот на првиот натпревар се домакини на литвански Гранитас Карис Каунас. Од таборот на Еурофарм Работник се сигурни во својот квалитет и велат дека ќе атакуваат на триумф изразен со повисока гол разлика, која ќе биде потребна за гостувањето во Литванија. Се работи за една пристојна екипа. Ние никого не сакаме ни да прецениме, ни да потцениме. Прво гледаме ние да се спремиме најквалитетно што може за против секој противник, а она што го видовме против Каунас, видовме дека се работи за една релативно млада екипа, кај што евидентно дека доста трчаат, потковани се со пристојна една техника, можда поише се пуцачки расположени од надворешни позиции, играат една длабока одбрана, се тоа го апсолвиравме, мислам дека со една техничка добра подготовка дека не би имале проблеми со Каунас. Иако немаа многу време за да се подготват за својот европски ривал, ракометарите се децидни дека ќе одат на победа и ја бараат поддршката на битолската ракометна публика. Мислам дека со овај натпревар треба да ставиме еден нов почеток на овај клуб, каде што секако се бориме за пласман понатаму, да го поминеме ова коло и напролет да сме поголеми конкурентни во македонското првенство. Натпреварот помеѓу Еурофарм Работник и Гранитас Карис Каунас е утре со почеток во 19 часот, а судии ќе бидат Пирву и Потирнича од Романија, додека делегат ќе биде турчинот Сиврикаја.